Итни предвремени парламентарни избори побара лидерот на опозицијата после победата на локалните избори. Христијан Мицкоски смета дека понеделата владата предводена од СДСМ и ДУИ веќе нема легитимитет меѓу народот. Според првиот човек на ВМРО-ДПМН, потребни се брзи избори за стабилна влада која ќе ги решава проблемите и ќе изведе државата од криза. Мицкоски потенцира дека оставката на Заев не е доволна, бидејќи повторно ќе останат истите министри, велејќи дека повторно Венко Филипче неуспешно ќе го води здравството, а Мила Царовска ќе продолжи да го ништо во образованието. Оваа влада го има изгубено целосно кредибилитетот и легитимитетот пред главниот стопан во Македонија, тоа е народот. Тоа се виде на последните локални избори, каде што два пати во две недели беа жестоко поразени од народот. Така што секое понатамошно продолжување значи нефункционални институции, значи дополнителни порази, значи дополнителен криминал и корупција, малкумина кои што се уште себе си ке се нарекуваат министри и директори, ке профитираат на сметка на несреќата на стоти цилјади наши сограѓани. Мицкоски е на ставот дека ново парламентарно мнозинство не е решение, бидејќи таква влада нема да може да работи со целиот свој капацитет. Формирање на ново парламентарно мнозинство нема да даде нова енергија, потребна за реформите. Нова тиднина која ќе градиме и решавање на овие наталожени проблеми. Тоа само ќе не внесе во нови разговори, преговори, понуди и слично, кои ќе го разводенат капацитетот за управување на институциите и ќе се креира погрешна слика која нема да ја пресликува волјата на народот изразена на изборите кои што току заврши. Останува отворено прашање дали власта ќе го прифати ова барање на опозицијата. СДСМ и нивните коалициони партнери неколку пати повторија дека се против предвремени избори. Став кој го каже самиот Заев кога ја најави оставката. Барајќи ги изборите, Христијан Мицкоски проговори за преспанскиот договор. Вели тоа е понижувачка реалност за Македонија, која ќе се обират да ја променат во преговори со Грција.